голем поздрав на сите кои го гледат ова видео. Денеска зборуваме за новиот мета систем кој се наоѓа во AliClick Express. Можеме да заработиме пари на повеќе начина и тоа со прво со поседување пакети за заработка. Тоа се мисли на сите овие пакети што ги има во оваа компанија, значи тоа ни се премиум пакетите, пакети за енергија, нафта пакети, рекламни пакети, видео пакети и инвестициони пакети. Сите овие пакети ни донесуваат тоа дека можеме да видиме колку ни донесуваат заработка, за колку дена ни донесуваат заработка, овдека можеме да прочитаме овие пакети премиум пакети, пример, кога купиме, каде се врш избор на заработка, од каде се заработува за тие пакети, значи и овдека се обсервемо, тоа што можете да видите, дека имаме оште тргување, овдека долу, оште црвено, ова ја појаснете, што е тоа општо тргување, значи тоа е генерално тргување, се состои од сите видови на тргување што ги спроведуваме, значи тоа се криптовалути, девизен курс и НФТ тргување. Значи, општо тргување имаме во премиум пакети, пакети за енергија и во инвестиционите пакети. Значи, НФТ пакетите не донесуваат заработка само од НФТ тргување. Рекламните пакети ни донесуваат заработка од тргување со криптовалути. Видео пакетите ни донесуваат од рекламирање. Па друго, од каде можеме да земеме пари? Значи, додавање на URL адресите на јавни видео, тоа се мисли за овој видео пакет. За видео пакет, значи еден видео пакет е 5 долари. Овдека кога кликнеме ова, да зададеме видео, тоа ќе не носи нова страница. И од овдека можеме тука да стиснеме плюс. И можете, доколку не знаете како да внесувате видео, можете да го погледнете моето видео што ги имам направено специјално за ова како се внесува видео, значи како се внесува линк од YouTube и TikTok. Значи вие кога ќе го внесете тој линк од YouTube или TikTok, вие заработувате пари за тоа што го работите. Од третото имам следење на напорите на другите членови. Ова се мисли, значи имаме овдека многу видеа кога што можете да гледате. Сега кога, пример, ќе стиснеме на ова видео, доколку видеото е добро или лошо, ние можеме, доколку нешто, или пак гледам овие таговите, доколку пак мислите дека нешто треба да се додаде во овие таговите, или пак видео не може да се гледа, тогаш вие можете ова, кога ќе го стиснете нева, тогаш можете да видите, да пријавите проблем. И доколку администраторите во AliClick видат дека кој проблем е настанал во ова видео, ви можете да видите. А доколку пак тоа е се во ред, тогаш нема компанијата вас да ве плати. Сега, среден, добро, тоа го, значи, спобедување АЦХ систем со други, тоа се мисли, значи, за вашите други членови, кога ќе кликнеме на ова, па овде, кога ќе виснем на ова, тогаш можете да го споделите со другите членови, или овде ќе имате ваши веб страници, тие веб страници да го споделувате со вашите други пријатели, роднини, сите други кои што сакат за да заработат пари преку овој систем. Значи, купување
и продавање видео, значи кога што можеме да видиме во заграда дека ова е наскоро, компанијата ни предвидува што планира понатаму, како од повеќе начини ни пружат да заработиме пари преку ова, преку оваа компанија. Значи купување и продавање ознаки за пребарување, тоа се мисли на овие таговите во видеата, видеопакетите. Значи гледање јавни видео, значи кога ќе гледаме ние овие видео, ние тоа ќе заработиме пари. Значи кога ова гледаме, ние тоа ќе заработиме пари. Али тоа е кога што можете да видите, се наскоро, наскоро. Продажба на огласи. Тоа ќе видиме како мисли тоа компанијата да го направи. Ќе видиме ние оповестени за сите овие работи, компанијата ќе ги планира, значи маркетинг обука за вашиот тим, купување и продажба на сметки на ОЦК, тоа се мисли, значи, доколку имате некој рачун во АД Клик, а не го користите, значи тој рачун можете да го продадете, ќе видиме тоа компанијата како го смислила. И значи овдека пишува многу повеќе планирано, значи компанија тоа се нова, значи има и се друго и многу други работи не очекуваат во ова. Значи тоа е сега новиот мета систем во AD Click Expert. Па току за ова видео, за сите новости што се можат нова видео, можете вие да го гледате овој мој YouTube канал и да бидете за сите новости обовестени за компанијата што ни ги планира, како се можеме да заработиме пари преку неа. Па толку во ово видео, се слушаме во некое наредно видео.